Најдоцна, за 15-тина дена треба да биде затворен тендерот за избор на најповолен понудувач за изградба на долго очекуваниот кружен тек на мостот Табана во Прилеп. Според последните информации од локалната самоуправа, во игра биле повеќе компании, но поради жалбената постапка на една од нив, а која следувала по неодамнешното прво отворање на понудите, рокот е пролонгиран до крајот на месецов. На тендерот се пријавија неколку компании, при што Топ Билд Доел Експорт Импорт Скопје беше избрана како најповолна, но второрангираната Гранит како незадоволна го обжали тој избор, пошто рокот беше пролонгиран. Очекуваме на почетокот од јуни договорот за изградба на кружниот тек Табана конечно да биде потпишан, пошто градежните работи ќе започнат веднаш, информираат од општина Прилеп. На реализацијата на овој нужно потребен капитален проект за градот, прилепчани чекаат една деценија. Тој беше изработен уште во времето на претходниот градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ во далечната 2015 година, при што преку Светската банка тогаш беа обезбедени 2 милиони евра под неверојатно поволни услови за општината. Меѓутоа, по промената на централната и локалната власт во 2017-2018 година, овој проект од неразбирливи причини остана да фаќа прашина во фиоките на тогашниот градоначалник од СДСМ и никогаш не ја виде белината на денот. Сега тој проект е коригиран и преадаптиран на новонастанатите услови и очекувањата на надлежните се дека прилепчани конечно ќе го добијат она што им е насушно потребно: модерно и безбедно сообраќајно решение на ова исклучително опасно и тесно грло. Веќе овој проект е ревидиран на ново, ажуриран, односно е направена со геосондажа, направена е сите оние нови методи кои што бараат за ревидирање на овој проект. Исполнети се условите. Значи, не, проектот не е подеднакво само лист на хартија кој што лежел некаде, него е наново преобработен и обновен и опфаќа повеќе детали кои што ги бараат сегашните услови за апликација. Вредноста на овој капитален проект е околу 2 милиони и 100 илјади евра и ќе биде финансиран со пари од унгарскиот кредит, а за кој општина Прилеп аплицираше уште на првиот владин повик, како за проект од врвен приоритет. Овој кружен тек ќе биде петти по ред во Прилеп, со што значително ќе се растовари сега прегустиот сообраќај.